дека заради елементарна непогода ќе прогласеше вонредна состојба. Судиите во Уставниот суд, кои имам право да ги предлагам, членовите двајца, членовите на Советот за безбедност со кои ќе претседавам, ќе бидат олицетворение на знаење, на стручност и компетентност. Само тие и такви органи можат да ја европеизираат Македонија. Во надворешната, во безбедносната политика и во одбраната, се разбира, ќе водам сметка за заедничката надлежност. За мене, кохабитацијата не е болест, туку е здрава техника на вежбање демократија. Горливи прашања, прашања за младите и нивниот егзодус, прашања за лицата со посебни потреби, прашања за лекарите, прашања за заштитата на човековата средина. За мене екологијата не значи, ќе дојде одговорен парламент што ќе ја почитува опозицијата и државнички ќе се однесува кон најважните прашања. Ќе дојде нов состав на Уставен суд што ќе го брани Уставот со знаење, ама и со морал. Тогаш ние еден ден со една уставна промена, важна, ќе го заштитиме името со клаузула за непроменливост. Нивната филозофија е: кажувам, заборавам, негирам. Нашата филозофија ќе биде и е: кажувам, помнам, почитувам. Што треба да правиме? Треба да победиме на претседателските избори, за да ја делегитимираме власта и сѐ што стори за овие 2,5 години. Треба да отвориме пат за предвремени парламентарни избори, за ново парламентарно мнозинство.